почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани, благодарни сме во името на граѓаните на Република Македонија за целосната поддршка на социјалистите и демократите во европските институции, кои секогаш ја поддржувале Македонија, почнувајќи од поддршката за добивање на кандидатскиот статус, визната либерализација и поддршката за побрз почеток на преговорите. Социјалистите и демократите во институциите на Европската Унија се вклучени во напорите на меѓународната заедница да се најде решение за сериозната политичка криза која што ја предизвика власта во заминување. Оваа искрена и принципиелна поддршка на пријателите на Македонија е во интерес на сите наши граѓани. Кај нашите пријатели и искрени поддржувачи постои сериозна загриженост од прекршување на роковите предвидени во договорот од 2 јуни, 15 јули, од страна на ВМРО-ДПМНЕ. Не постои друго решение освен целосно и доследно спроведување на договорот. Со пријателите социјалисти и демократи од Европскиот парламент во последните недели, па и месеци, разговараме и за програмата на СДСМ, која што ја градиме заедно со граѓаните. Добивме силна поддршка и пофалби за концептот, за мерките, целта што сакаме да ја постигнеме, како и за следењето на линијата на прогресивната агенда на Партијата на европски социјалисти. Тоа е визијата за Европска Македонија, визијата за еднаквост, демократија, правда, владеење на правото, солидарност, подобрување на економијата, враќање на парите кон граѓаните, како младите луѓе да останат дома и како да ја обезбедиме европската перспектива на земјата. Благодарам.